Актуелниот шампион НМЗТ Скопје како лидер на табелата во првата кошаркарска лига ја заврши 2024 година, откако во последниот меч за оваа година шампионот лесно славеше против Шкупи и со тоа изби на првото место со 21 бод. Пелистер исто така на домашен терен ја совола екипата на Тиквеш и со тоа е на второто место со ист број на бодови како и МЗТ Скопје, додека пак претходниот лидер ТФТ беше поразен од Куманово, кој со оваа победа ја продолжи серијата од шест победи поред и ќе замени новогодишната пауза со одличен резултат. Кожув од Гевгелија ќе преземи на високото четврто место откако овој тим направи неверојатна победничка серија со четири победи во низа, а пак новелијата Куманово е на петото место со серија од шест победи во низа на последните шест мечеви и на своето конто има 20 бодови како и Кожув. Поранешниот шампион Работнички 2024 година ја заврши на шестото место со 19 бодови, а толку има и Чаир кој има четири порази во низа, па Гостивар со 17 бодови на осмото место на табелата. Во плејаут зоната или на деветото место заврши Феникс со 16 бодови. Тиквеш и Шкупи имаат по 15 бодови, а пак Вардар ќе преземе на дното од табелата со 12 бодови, со тоа што Вардар е единствениот тим во елитата кој нема триумфи. 2024 година ја завршува со лоши резултати, со надеж за промени и подобра 2025 година. Првите осум екипи на табелата играат плејоф, додека пак последните четири во плејаут сегментот каде ќе разигруваат за опстанок. Последните две екипи на крајот од плејаутот испаѓаат директно во втора лига.